LSDM është e hapur për debatuar që branitellat e UÇK-s të jenë pjesë e zgjidhjes ligjore, siç është propozimi që e dorëzoi Slavjanka Petrovska, e njohur si Ligji për branitellat. Këtë e tha Bogdanka Kuzeska në emisionin Daily Click në televizionin 21. Не станува зборус, значи само за 2001, дека може да се зборува еве како за како рековме за припадниците на она. Но дефинитивно овде гледаме и двојни стандарди кои што се прават во собранието од страна на претседател на собранието Гаши, кој што по дефинитивно па покажува дека ВМРО-ДПМНЕ тотално го толерира, целосно го толерира само за да си обстане коалицијата. Значи вие сте отворени за измени на тоа законско предлог законско решение прво да, и да се додадат закон... и она членовите кои што биле. Дека може да се бара решение. Значи може да се бара решение. Во исто законско решение или во посебен предлог? Тоа не би можела да го знам затоа што предлагачот е Славјанка Петровска, не би можела да го знам, но она што го знам како партија наша, значи како СДСМ, дека ние може значи да се зборува да се бара решение секако.